Во јавноста веќе долго време се спомнуваат три имиња како најсериозни кандидати за кои што се вршат и внатрепартиски анкети. Дел од нив и потврдија и за нашата телевизија и за другите. Тоа се Перински, Георгиевски на Кисела Вода, актуелниот градоначалник, и Коце Трајановски, поранешен градоначалник на градот Скопје, кој што сѐ уште, да кажеме, не потврдил дека е во игра. Така, се согласувам дека само тие три имиња се или има уште? Не, еве, дополнително ексклузивно за вашата телевизија, тој опсег е малце поширок. Имено ова се трите имиња, па се разгледуваат неколку кандидати кои што навистина мора да ја поминат поддршката пред се кај граѓаните, меѓутоа истовремено и во партијата. Дали меѓу нив е, да кажеме, и градоначалникот на Газибаба актуелно? Не би шпекулирала, заради тоа што чинам дека не би било пред се од моја страна чесно да вовлечам одредено име и презиме, а сепак одлуката да припадне пред се на извршниот комитет и на централниот комитет, но најважно, ќе потенцирам, тие треба да уживаат поддршката од граѓаните, но она што е многу важно. Важно е дека тие ќе поминат сета таа анализа или би рекла сите фази кои што ги имаме во рамките на внатрепартиската структура, уште повеќе во рамките на статутот на партијата, за да заедно со вкрстените податоци кои што ќе пристигнат во однос на поддршката од јавните анкети од граѓаните, но исто така и од членството во рамките на нивните општини, поширокото членство, дали навистина заслужуваат таа поддршка.